Пресконференција одржа Општинската организација на Социјалдемократската младина на Македонија од Кочани. Поводот беше одбележувањето на 17 ноември, Меѓународниот ден на студентите, при што е упатен апел да се слушне и гласот на младите. Денес е 17 ноември, Меѓународен ден на студентите. Низ целиот свет се одбележува како символ на борбата за демократско образование и сеќавање на трагедијата која се случила токму денес во 1939 година, кога нацистите погубиле 20 чехословачки студенти при протестите против окупацијата. Повеќе од 1200 студенти биле одведени во концентрациони логори, биле стрелани девет професори и студенти, а студентските домови и универзитетите биле претворени во касарни. Овој ден за прв пат е одбележан во далечната 1941 и оттогаш секоја година насекаде во светот, како ден на студентскиот активизам и глобален ден на акција, студентите низ целиот свет преку разновидни активности и иницијативи ја покажуваат важноста на тоа што значи да си студент. Ова е денот кога се сеќаваме на борбите на студентите во минатото, ги славиме нивните имиња и се обидуваме да ги сватиме резултатите од нивниот активизам. Ова е денот кога треба да погледнеме кон иднината, да се обидеме да посветиме малку внимание на борбите кои ни претстојат и да потсетиме дека најважната лекција која сме ја научиле е дека нема ништо посилно од единството. Како што кажал и самиот Стив Пол Џобс, ретко ќе видите уметник во неговата триесетина година кој е способен да постигне нешто неверојатно. Иднината на секое општество е во иновативноста и инспиративноста кај младите. Затоа, потсетувајќи се на големината на студентите, како и на предизвиците со кои се соочуваат за да допринесат за подобра иднина, би сакале да потсетиме на неопходноста на нивниот глас, нивниот збор, нивниот апел да биде слушнат во секое време.